Испишана е историја и овој пат реченицата не е само фраза. Фактот дека Гордана Силјановска Давкова е првата жена председател на Македонија е историски непобитен. Вчера положи заклетва, завчера ја начна својата осма деценија, пливањето и рок-н-ролот и се пасија до денес, возела ролшу и дури во надпревари победувала, 40-те на години е вегетаријанец, ги имала и се уште ги има предизвиците на мајчинството и практикува јога, она нормалната, оригиналната, не она што се учи за еден сат на интернет. Со студентите на кои им предавала се раководела од интересот на студентот, а не желбата за оценка. А и дома, и во катедрата ја води принципот «не кажувај, покажи». А филозофијата за днезиното користење на зборот «почитување» после заслужена самопочит е «тоа се заслужува». Или, историскиот факт, Силјановска Давкова не го испиша заради овие свои карактеристики, туку заради тоа што на македонската нација и понуди знаење, базирано на секојдневна работа и собствено надградување. Бројни се новинарските прилози кои во последните 48 часа кажуваат што се напишала и каде се членува македонскиот експерт по уставно право, изборно право. Некој од нив, поголемиот дел од нацијата, не може да ги запамти, а за други и прв пат слушаме. Но сите слушнаа. Изјавувам дека функцијата председател на Република Северна Македонија. Изјавувам дека функцијата председател на Македонија. И напишаа, но не објаснаа. Кој не го знае тоа дека правото на самопределување е и лично право и никој не може да ви нареди да употребувате нешто што не ви го прифаќа умот и срцето? Кога ќе го употребувате, извинете, морам да ве прекинам, не, за да бидете конкретна. Не, ќе го почитувам, но нема да го употребувам. Договорот? Северна нема, ќе употребувам Македонија и никогаш нема да создадам конфузија, бидејќи нема да треба да правам дистинкција меѓу Република Јужна Македонија. Таква нема. Се, правото на самоопределување е и лично. Јас ќе го почитувам тоа што е решено през панскиот договор. Далеку сум од талибанскиот синдром или вандалскиот, тоа е факт. Меѓутоа, за мене, се што е никнато бесправно е спорно. Во својата втора председателска трка Силјановска Давкова влезе со теоријата и научната пракса од своите професорски денови, збогатена со 4-годишното искуство како пратеник. Ме интересира како ќе го споите правото со политиката. Одат заедно, паралелно или секоја се раздвојуваат? Особено во контекст на договорот од Преспа е прашање. Не. Прво настанало правото, правото и политиката одат заедно. Не е точно дека се разделени. Точно е дека во светот на меѓународната политика анархичноста е поголемо и точно е дека потешко врви правото. Но светот се колнел многупати после погроми, после првата, после втората светска војна, дека ќе воспостави барем минимум институции, институција не може да функционира без право и процедури, за да може луѓето да имаат верба во заедницата. Дури и суд е воспоставен, како што знаете, во Хаг. Значи, каде што има суд, има и пресуди. Е сега, проблемот во што е? Не е во судот и во пресудите, туку што повторно политичарите од највисок ранг сметаат дека тоа што важи за малите држави не важи за нив, или тоа што важи за некои држави не важи за сите. Тоа е така наречената селективна правда. Ама денеска како крик слушаме во светот зборување за така наречениот социетален конституционализам, за деимперијализација на правото, за политика во границите на правото, за облагородена политика со морал и со право. Зошто не живееме во комфорен, ниту духовно, ниту физички свет. Слоганот на новоизбраниот македонски председател беше повикување на гордост. Дали Македонија на вистина ќе биде горда е еден момент што допрва треба да стане историски факт.